Архитектот Боривој Панчев Крстев е роден во некогашното еврејско мало кое денес многумина го нарекуваат Трите куќи под Кале, а во иднина можеби ќе биде кај музеот Лазар Личеновски. Тој е роден во занајдчиско семејство, а неговиот татко Панче бил најпознат шапкар во Скопје кој придонел за развојот на шапкарството во Македонија. Денес господинот Боривој Крстев е архитект во пензија, кој себично го чува последното парче од улицата и калдрмата која била единствена во 40-тите години на 20-тиот век и водела директно во театарот. Но да не должа многу за култната уличка и уметничкото мало, ќе дознаете се лично од него. Да, точно пред нашата порта. Јас сум горд што успеав јас лично да го сочувам ова мало парче земја. Тука е калдрма од нашата улица. Нашата улица беше слепа уличка. И ова е крајот од уличката која што започнуваше од ке театарот. Куќата се вика Вила Живка. Тоа е името на најстарата моја сестра и тука на подкровот може да се види дека Панче Крстев иницијалите ги има и на куќата и Живка. Зошто баш Живка и зошто е Живка и го дале на мојата сестра име да живее, пошто две дечиња пред тоа ни починала. Моето семејство живеело не во Ново Мало, него во Маџур Мало, Војводе Мицко број 61. Мајка ми као богата керка на богат еден човек од Скопје, тој е Пане, еден од собствениците на Европа, се омажила за беден човек и среќата и била со него да си ја врже својата љубов. Сите ја одвраќале мојата баба и дедо. Како ти, богата керка, ќе се мажиш за Панче сиромавиот од Велес? Ако имам късмет, ние ќе си спечалиме сами. И стварно, си направиле семејство, едно туце деца, као што било тогаш обичај, и си стекнале големо и прилично богатство. Пошто таму било многу промет на улицата, они решаваат да дојдат тука и татко ми тука си ја гради куќата. Впрочем, во овој дел, токму во овој дел од еврејското мало, богатите луѓе од Скопје и трговци си граделе куќи за уживање и за живење. Овие куќи спроти театарот ги направи еден човек и тоа е Панче Велков. Он беше постар малце од мојот татко, затоа што втор го спомнувам мојот татко и тој е редоследот на доаѓањето во ова мало. Ако се прашаме од каде толку богатство тој човек можам да ви покажам овде и неговите деца сега не се толку пристрасни, него чиста вистина е. Со татко ми сам ги градеше куќите во еврејско мало. А после го прават профитера или не знам што и му земаат се. Му земале 20... Не, да, они се именјаци. Панче Велков е од Градовци, по потекло, нали, Зеленикова, а мојот татко е од Велес. Ова мало, во различни периоди носел различен, улицата различно се викала. Прво беше Вучитрнска, потоа Позоришна, затоа што многу луѓе од театарот живееле тука. И ние овде горе исто сме имале некои артисти, јас не ги памтам, сестра ми вели да, попови некои. Тука имавме многу професии. Еве сега разбрав дека се сетив јас дека Јанка Гиева со својот сопруг живееше во тај куќа. Еве Стево Спасовски со своето семејство, прво, веројатно, со своето семејство известно време живееше тука. Тука е семејството Пешеви, семејството Божинови. Сите те беа почитувани видни трговци од чаршијата, кои што имава доќани и во самата чаршија, а имава доќани и на главната улица. Ние сме растени во старо семејство, патриархално воспитано и се знаело ред. Татко ми кој ќе отиде на работа, ние децата, не смеел никој да го крева гласот, а мајка ми домакинка, она има 8 разреда основно училиште. Татко ми сам после го научил и германскиот јазик и својата кореспонденција во трговијата ја водел, самиот лично си ја водел, а знаел и турски, колку да се снаоѓа со муштериите. Попладне требало да се спие.
И се спиело во таа детската соба, таа имаше еден прекрасен молерај со кукички, со автомобилчиња, сето тоа ние сакаме да го задржиме као таков. После земи тресот, но не успеавме, не идеше тоа. Дојдува многу млади луѓе, тука е речено ми мојата сопруга, не како ова, не знам што и така премачкавме француски молерај, нека биде добро. Иначе татко ми многу не секој родител си ги сака децата, нели? И секоја недела не носел групно. Сите построени двојца по двојца во паркот. И еднаш во големиот во големиот парк и тамо беше и она чувена кафана Кермес, нели? И да не прошета. Ако ќе речеме ние дури некои оделе и со шпедитерски коли на излет во паркот, а паркот еве го каде е сега, Ислаана. Еве каде е паркот, ама се одело, свечано, облечени, дотерани. Еден ракав од реката кој што поминуваше покрај нашата сама зграда и зградата кај што е сега куќата музејот на Личановски. И тука, ние од балконот гледавме доле. И татко ми се изгради еден чардак, над самата река, тоа има фотографија, ќе ви покажам, и се вливаше во големиот Вардар. А на големиот Вардар, покасно, ние имавме и своје игралиште, кај што играва нашите повозрасни луѓе фудбал, а бога ми тука доваѓава и многу млади луѓе, многу убави девојки доваѓаа, кои што сите зјапавме да ви кажам, па сега тоа е тоа. Сега сме ние баш на нивото кај што течеше едниот ракав од река Вардар. И тој се вливаше преку еден полукружен свод, тука камен свод, се вливаше во големата река Вардар, кај што беше игралиштето, кај што беше и плажата кај што доаѓавме ние да се бањеме. На ова место, поред самата куќа, беше врзан и нашиот чамац, кој што љубоморно го чуваше мојот татко. И со него не носеше на плажа погоре од ствари. Јас кажувам не носеше, ама мене можда и не ме носел како најмал, али сите други деца ги носе. Најмалата сестра која што тука е родена, си играла покрај водата. А водата беше малце и голема кал имаше тука. И еднаш Иванка паѓа во водата, нема кој да ја спаси. Мојата мајка не знаела да плива. Се фрлила да си го спаси детето. Но и она не знаела да плива, а го спасува детето. Благодарение на еден друг комшија, Војо Петрович, тука рипнал и ги извадил двете. Театарот ни бил многу близко и тоа било нешто многу значено за нас, поготово за мене. Јас 39 година, после ослободувањето 7-8 години, но од 10-11 години веќе почнуваме ние другарите тој театар да го чувствуваме како свој втор дом. Дури едно време успеавме да статираме во операта. Ја паметам операта Кармен. Обично после успешна представа, секојаш ние на сцена се вршеше сликање, за да остане за историјата на нашиот театар. Меѓу другите, еве ми мене, како 13-годишно момче, пеам во детскиот хор на Кармен. Како не викна во театарот, дојдите, ќе статираме и ќе пеете. Сите деца убаво пеат, веројатно и јас сум пеал поубаво него ли сега. И у првиот чин ние имаме свој настап, детскиот хор, точка е голема. Еве го тука и Трајко Прокопиев, еве певицата Фанка Икономова, еве го Стефан Гајдов, еве го Тодор Скаловски, тука е Маријана Радева центарот, Боро Ацевски, епизодна улога играше, но многу успешно. Еве Натка Пеношлиска, многу хористи, еве Емилија Джупунова, Олга Милосавлева. И сите овие други се сценски работници, кои што сите сакаат, придонеле нешто за успешна представа и сакаат да имат и они нешто за спомен. Не се добивава така лесно билети за представите. Ние, помалите деца, ке моравме, сестрите не терава, другите повозрастни луѓе, родителите, да чекаме долго за да земеме билети. А ако немавме билети, тоа е друга приказка како сме влегувале само за да ги чуеме известните певци. Тука беше Чичко Чаче, кој што беше на влезот главен менаџер и секој ние му се восхитувавме и додворувавме на некој начин за да можеме после да не пушти да влеземе на представите. А
Ама имавте и друг начин на влез. Па имавме, сигурно. Кое? Ние сме биле малку и мангупи. Од двете страни на зградата на театарот, една према улицата, друга према реката, имаше вецеи. И вчера баш се видов јас со една моја колешка, возрастна жена, архитекта, чувена од Скопје, вика, па и јас сум влегувала така, преку пенџере, ќе ни отвори некој врата од клозетите, само за да присуствуваме на нешто. У театар као деца, и ние, нашето место беше на втората галерија секојаш. И секојаш одгоре, од страна седнати, гледалиштето како е, и секојаш зиркаме што се случува доле. Постојано идеше една господја Рене Дюляновиќ, тај професор беше по француски јазик, иначе изгледа беше француски. Ама што да ви кажам, срамота ми е да ви кажам. Сите зјапаме доле во тоа раскошното деколте на Рене Дюлян. Човек кога оди у пензија, мислам дека треба да биде подготвен. И јас си најдов една друга работа, тоа пишував, и пишувам се уште, но без претензии. Еве, овде можете да ги видите делата кои што јас сум ги напишал со наслов во пресрет на големиот јубилеј, посветено на фабриката Европа. На мојот дедо го има тука внатре. Никој не се сети кога имаше 120 години фабриката да напише нешто пригодно за тоа. За 125 сега слушнавме нешто и добро, сето тоа е убаво. Потоа имаше едно друго семејство у Скопје Скаричеви, многу ретко презиме, и во Македонија само мојата сестра и внука, исто така архитекта е, го има тоа презиме. Мојот зет беше Скаричев. Тоа е едно познато интелектуално семејство со многу учители, од оние старите учители во семејството, но тие Скаричеви ги имаше на целиот Балкан и една гранка и во Скопје. Мајката на мојата сопруга, која што е исто така штипјанка, напишав една книга за семејство Грнчарови. Ова ми е посебно драго, омилените фотографии во семејствата. Знаете како во старите куќи ќе влезете внатре и веднаш што ќе видите, старите фотографии висат на зид, баба, дедо, внуци. И ја успеав да соберам фотографии овде кои што се постари од 120 години. Кога оваа книга јас се однесов во музеј, те беа восхитени. И јас тоа го правам само заради музеите, само заради архивите и само заради библиотеката, која што од Скопје праќа примерок во Битола, праќа примерок и во Штип. Тоа останува нешто за веки веков. Успеавме да ја се чуваме оваа куќа, од налетот на времето. Треба една шминка, нали? Вила Живка треба да живее и понатаму. Кажаното е кажано, и пишаното е пишано, останува за спомен за идните генерации.